Во среда на 27 ноември, најмладите сограѓани згрижени во објектот Звездички на детската градинка Павлина Велјанова ќе се вклучат во акцијата за пошумување што ја организира градинката во соработка со Општина Кочани и комуналното јавно претпријатие Водовод. Децата од големата група ќе засадат млади туи, брези и гинко билоба во кругот на објектот со обврска да се згрижат и да ги одгледуваат садниците при растењето. Директорката Едита Миткова истакнува дека со оваа акција сакаат на децата да им го потенцираат значењето и улогата на пошумувањето и одржувањето на садниците за здравата животна средина и дека акцијата е корисна за стекнување позитивни навики кај најмладите. Истовремено, оваа акција е дел од проектот Еко градини во детските градинки, што се реализира во детската градинка Павлина Велјанова преку програмата Еразмус Плюс, со која децата практично ќе се едуцираат за граѓанско производство. Акцијата за пошумување во објектот Звездички ќе започне во 12 часот.